Зошто 5 часа сон се премалку за здравјето? Квалитетниот сон е клучен за превенција на болести. Истражувањата покажуваат дека недоволниот одмор по 50-тата година значително го нарушува квалитетот на животот. Клучни ризици. Хронични болести. Спиењето под 5 часа го зголемува ризикот од дијабетес, рак и срцеви проблеми за 30%. Обнова на телото. Сонот од 7 до 8 часа му овозможува на мозокот да се исчисти го од отпадот и да ги процесира сеќавањата. Долговечност. Краткиот сон на подолг рок е директно поврзан со зголемен ризик од прерана смрт. Како до подобар сон? За да го подобрите одморот, воспоставете редовна ноќна рутина. Амбиент. Користете завеси за затемнување и избегнувајте го телефонот пред спиење. Навики. Избегнувајте алкохол и кофеин во вечерните часови. Активност. Бидете физички активни преку денот, но одморајте се пред заминување во кревет. Заклучок. Спиењето е фактор кој може да се промени. Со мали прилагодувања на животниот стил, можете сериозно да ја подобрите вашата долгорочна здравствена состојба. Домашни лиснати кифли. Потребни состојки. За тестото: 600 грама брашно, една коцка свеж квасец, 40 грама, 200 милилитри млако млеко и 200 милилитри јогурт. Додатоци: 100 милилитри масло, две јајца, една лажица шеќер и прстофат сол. За лиснатост: 250 грама растопен маргарин или путер. За премачкување: едно јајце и семе по желба, сусам, лен или крупна сол. Начин на подготовка. Замесување: активирајте го квасецот во млекото со шеќер, па со останатите состојки замесете меко тесто. Веднаш поделете го на осум топчиња и оставете ги да одморат 10 минути. Слоеви: секое топче развлечете го во мал круг. Редете ги едно врз друго, премачкувајќи го секој слој со маргарин, освен последниот. Оставете го купот да одмори 15 минути. Обликување: развлечете еден голем круг од целото тесто и сечете долги триаголници. Завиткајте ги како кроасани и наредете ги во плех. Киснење: кифлите мора да киснат помеѓу 1,5 до 2 часа за да станат воздушести. Печење: премачкајте ги со јајце и печете во загреана рерна на 180 степени додека не добијат златна боја.